Денеска, она кое што го ветивме и во рамки на техничката влада, а по барање на мештаните, а по барање на граѓаните од општина Јагуновце, отвараме управни служби, пункт каде што граѓаните ќе можат да пристапат и да ја отпочнат постапката за издавање на патни исправи, односно ќе може да пристапат во рамки на полициската станица. Имаме полициски службеник кој што овде ќе работи во една смена, во текот од понеделник до петок, и она кое што го ветивме дека ќе бидеме поблиску до граѓаните, дека ќе гледаме да отвориме управни служби на секое едно место каде што реално ќе има потреба и ќе има услови, ќе има можности. Еве го сторуваме, почнувајќи од општина Јагуновце. Во наредниот период ќе следат уште најмалце на две локации каде што заедно со по барање на жителите, а каде што имаме услови ќе отвориме нови управни служби, се со цел да ги растеретиме постоечките, на пример, да речеме, претходно овде гужвата се ствараше во рамки на управни служби Тетово, сега граѓаните од општина Јагуновце ќе може да си пристапат и да си подигнат патна исправа, лична карта, возачка дозвола, сите оние документи во рамки на полициската станица која што се наоѓа во општина Јагуновце. Драго ми е што е така. Морам да, еве, го пофалам и официјално и градоначалникот заради тоа што тој беше вака најагилен во барањата од претходно да, нели, ги овозможиме сите овие услуги на граѓаните кои што сме должни да ги овозможиме како Министерство за внатрешни работи, така да се надевам на успешна соработка и во иднина, и со општината, и со сите институции, да речам, да се фокусираме, да бидеме во насока колку што е возможно да бидеме поблиску до граѓаните, да ги поедноставуваме сите оние услуги кои што ги нуди државата, се со цел да може истите да си го остварат она право кое што им следи по закон. Исто така, од страна на командирот ме информираа дека она агрегатна база, така ли се викаше? Агрегаторот кој што беше проблем во рамки на оваа полициска станица е сервисиран од страна на службите во рамки на Министерството, повеќе го немаат тој проблем. Исто така во рамки на оваа полициска станица проблем беше и знамето, немавме знаме. Овде кога бев пред 3-4 месеци, еве имаме и ново знаме, така да сето она кое што можеме да го направиме, сето она кое што сме должни да го правиме, ќе гледаме да е во насока да го подобриме животот на сите граѓани, секако и на граѓаните на општина Јагуновци. Од мене толку, ви благодарам.